Кривичен одлучи на Горан Груевски да му се суди во отсутство, бидејќи е во екстрадиционен притвор во Грција и не е достапен за домашните судски органи. Иако одбраната на Груевски од судиката Лидија Петровска побара судењето да биде одложено на неопределено време. Судскиот процес се одвива и без Никола Бошковски, кој е сведок во Тврдина 2. Пред судиката Петровска се презентираа доказите, но јавноста беше отстранета од судницата во Скопска единица, кога се презентираа декласифицираните докази добиени од УБК, кој ги побара специјалното обвинителство. Одбраната бараше листа од нови докази од ДУБК и од БЈБ. Адвокатите на Груевски побараа судот да им наложи на одели во УБК да им достават примероци од копиите од списите кои били уништени. Кривичен го одби барањето. Одбраната најави жалба. Судот не го удоволи нашето барање за да и покажеме и докажеме на целокупната јавност дека предметно уништување биле безмалку тривијални документи од типот како што спомнав, лекарски уверенија, потврди за поправка на возила, понатаму пристап до чекалната на УБК, решенија за годишен одмор и слично. За СЈО, делот по стапката за уништувањето на материјалите значило селективност и токму тие решенија и уверенија биле поврзани со незаконското прислушување. Обвинителката Ленче Ристоцка вели дека важно е дали се уништени доказите и дали тоа го направиле обвинетите, а не дали има копии. На дел од нив со сигурност нема, затоа што се исклучиво документи кои што се создадени во рамки на одделот за оперативна техника при управата за безбедност и контраразузнавање. За дел од документите можно е да се најдат известни списи, меѓутоа тоа е од ирелевантно значење за овој предмет, бидејќи значајно е тоа што постапувано е од страна на службени лица спротивно на законските прописи. Доказната постапка за случајот Тврдина 2 заврши. Пресуда и прифаќање на доказите очекува специјалното обвинителство. До понеделник од браната и СЈО имаат време да ги подготват завршните зборови, бидејќи на 6-ти овој месец продолжува судскиот процес.